Тетовци синоќа дишеа екстремно загаден воздух. Концентрацијата беше за 16 пати поголема од максималните граници. Граѓаните бараат итни и радикални мерки за намалување на загадениот воздух. Тешко се диши. И тоа е, нема што да преемо. Седимо дома затворени у просторија тоа. Па не се јога ми, загаден воздух, сваки не може да диша. Кои што се платени за да тоа вода сметка. Тешко на граѓаните. Одздруженијето Екогерила вела дека општината досега не презела ниту една мерка за намалување на аерозагадувањето. И на крај, резултатот е 800 PM10 честички на метар кубен. Утринава одздруженијето преку изложба ги истакнаа неостварените еколошки ветувања на првиот човек на општина Тетово Теута Рифи, а како подсетување дека градот тоне во смет, собраа разновиден отпад од центарот и го изложија во рамки на уметничкиот перформанс. Изградивме голем монструм на ѓубрето, кој исто така беше на брзина отстранет, пошто не сака такви работи да се видат во јавноста и така. Но тие ги има во јавноста. Па тие ги има во јавноста, јавноста е свесна, значи луѓе во не се будале, не се глупи луѓе, па не знаат што се случува. Само што обидите на општината да ги скријат овие проблеми покажуваат дека се оние исплашени и разочарани на секој начин ќе се обидат да ги скријат овие проблеми кои се очигледни низ градот. Оздруженијето Екогерила додаваат дека деновиве дополнително воздухот во Тетово го загадува прашината, која се дига поради реконструкција на булеварот Индустријска, која поминува токму покрај мерната станица за мерење на квалитетот на воздухот.